Светителот Христоф Николај, големиот чудотворец, брзиот помошник и извонреден посредник пред Бога, кој одгледа земјата Ликиска. Роден е во градот Патара. Неговите родители, Теофан и Нона, беа луѓе познати, високородни, православни и богати. За својот богоугоден живот, за многобројните милостињи и големите добродетели, овој благословен пар, како свет корен се удостои да произведе свет изданок и како дрво посадено на извор вода, го донесе родот свој навреме. Кога се роди ова благословено дете, му го дадоа името Николај, што значи победник на народите. И тој според благословот Божи на вистина се покажа победник над злото, за полза на целиот свет. Патувајќи по море на светата земја, Николај предскажал големо невреме. Но морнарите го исмевале. Кога се остварила неговата прогноза и бродот бил зафатен од невремето, сите очекувале несреќа, меѓутоа тој се помолил на Господа и бурата стивнала. Поради делата кои ги правел, но и заради угледот кој го имал кај обичните верници, набргу црквата го прогласува за светец, заштитник на морепловците и на обичните луѓе. Признание патрон на градот Свети Николај 2020 година се доделува на Марио Панев за посебен придонес во афирмација на спортот. Во 2018 година Марио за прв пат дебатира за сениорската екипа на фудбалскиот клуб Овчеполе на позиција среден играч за врска, каде и денес е член, покажувајќи солидни резултати благодарение на неговиот труд, желба, талент и љубов кон фудбалот и тимот за кој настапува. Валентина Велкова, жена предприемач на годината. Управител во Ведратекс, компанија која успешно работи од 1998 година и брои вкупно 46 вработени, а претежно се занимава со изработка и извоз на женска конфекција. Славче Костев, индивидуален земјоделец, долгогодишен успешен производител на земјоделски производи. Димитар Лазов, придонес за развој на уметноста и културата. Димитар веќе 40 години ја негува својата љубов кон уметноста и со својата четка ги отсликува своите отпечатоци од природата, архитектурата, бојата и светлината, инспириран од живописната околина во Свети Николе и го доловува амбиентот карактеристичен за овој предел. Здравен дом Гаврило Гаврилски Свети Николе, итна медицинска помош Свети Николе. За нивната несебична и неуморна работа во вонредни услови, во давањето поддршка и помош на граѓаните на општина Свети Николе и општина Лозово во тек на пандемијата од COVID-19. Граѓанска иницијатива на жени ГИШ Свети Николе. Сдружение на граѓани Граѓанска иницијатива на жени од Свети Николе е невладина, непартиска и непрофитабилна организација составена од членки од различни сектори, жени од бизнис секторот, локална самоуправа, жени членки од политички партии, кои се посветени за унапредување на еднаквите можности и економскиот развој. Црвен крст на Република Северна Македонија, општински орган Свети Николе, заради исклучителен придонес во борба против COVID-19. 2020 година ја заокружуваат со 175 ослужени лица, на кои им треба помош со бесплатна услуга за достава на храна, хигиена и лекови. 76 заразени лица, 9 реализирани крводарителски акции и многу други хуманитарни акции за помош и поддршка на оние кои им е потребно. Александар Панев, вработен во Министерството за надворешни работи на Република Северна Македонија, амбасада во Софија, за значајни остварувања и постигања во развојот на стопанството, како и придонес во областа на заштитата на здравјето на граѓаните и поттикнување на хуманост. Благодарница патрон на градот Свети Николај 2020 година се доделува на Центар за јавно здравје Велес, Ивица Поцков, Никола Глигоров, Дејан Петрушев, ТПП територијална противпожарна единица Свети Николе, ЈКП комуналец Свети Николе, ДПД Свети Николе, Извиднички одред Гоце Делчев Свети Николе, МВР полициска станица Свети Николе, ДПТУ Ројал Колар Свети Николе. Плакета патрон на градот Свети Николај 2020 се доделува на МИК Свети Николе за 60 години постоење и успешна работа. МИК Свети Николе е компанија со најдолга традиција во месната индустрија во Република Македонија. 60 годишната успешна приказна и овозможи на компанијата да прерасне во субјект со највисока репутација и најпобитен легитимитет во сегментот на месната индустрија во нашата држава. Главен фокус на активностите во МИК се кон задоволување на потребите на потрошувачите.
Посебно внимание се посветува и на континуираното подобрување на квалитетот на производите, а во секоја фаза на работењето инкорпорирани се меѓународни стандарди на АССР и ISO 9001-2000. Ожо Свети Николе, за 30 години успешно работење и постоење. Оваа година Организацијата на жени на општина Свети Николе слави 30 години јубилеј од своето постоење и активно работење со цел подобар квалитет на живот на граѓаните заради почитување на човековите права, со акцент на правата на жените и девојките. Организацијата на жени на општина Свети Николе во текот на 2020 година реализираше повеќе едукативни работилници и работилници од психосоцијален карактер со групата за самопомош, група на жени заболени и лекувани од карцином на дојка и матка. Овие работилници се дел од активностите кои ќе се реализираат од проектот Заедно во борба против ракот на дојка, финансиски поддржан од локална самоуправа на општина Свети Николе. Парични награди се доделуваат на Христијан Милановски, ученик во средното општинско училиште Кочо Рацин Свети Николе во износ од 10.000 денари за најдобар ученик во средно образование за учебната 2019-2020. Антонела Владева, ученик во основното општинско училиште Кирил и Методи Свети Николе во износ од 6.000 денари за најдобар ученик во основното образование за учебната 2019-2020 година. Андреја Ивановска, ученик во основното општинско училиште Даме Груев, село Ерџелија, во износ од 6.000 денари за најдобар ученик во основно образование за учебната 2019-2020. Евгенија Тасева, ученик во основното општинско училиште Гоце Делчев Свети Николе, во износ од 6.000 денари за најдобар ученик во основно образование за учебната 2019-2020. Димитар Димковски, ученик во основното училиште Гоце Делчев Свети Николе, во износ од 3.000 денари за освоено прво место во основно образование на литературен конкурс на тема Свети Никола, заштитник и патрон на градот Свети Николе. Филип Димовски, ученик во основното општинско училиште Даме Груев Свети Николе, во износ од 1.500 денари за освоено второ место во основно образование на литературен конкурс на тема Свети Никола, заштитникот и патронот на градот Свети Николе. Теодосија Маркова, ученик во основното општинско училиште Кирил и Методи Свети Николе, во износ од 1.000 денари за освоено трето место во основно образование на литературен конкурс на тема Свети Никола, заштитникот и патронот на градот Свети Николе. Теона Кировска, ученик во средното општинско училиште Кочо Рацин Свети Николе, во износ од 3.000 денари за освоено прво место во средно образование на литературен конкурс на тема Свети Никола, заштитник и патрон на градот Свети Николе. Евдокија Маркова, ученик во средното општинско училиште Кочо Рацин Свети Николе, во износ од 1.500 денари за освоено второ место во средно образование на литературен конкурс на тема Свети Никола, заштитник и патрон на градот Свети Николе. Ивана Славковска, ученик во средното општинско училиште Кочо Рацин Свети Николе, во износ од 1.000 денари за освоено трето место во средно образование на литературен конкурс на тема Свети Никола, заштитник и патрон на градот Свети Николе. Мартина Денкова, ученик во средното општинско училиште Кочо Рацин Свети Николе, во износ од 3.000 денари за освоено прво место во средно образование на ликовен конкурс на тема Свети Никола, заштитник и патрон на градот Свети Николе. Теона Кировска, ученик во средното општинско училиште Кочо Рацин Свети Николе, во износ од 1.500 денари за освоено второ место во средно образование на ликовен конкурс на тема Свети Никола, заштитник и патрон на градот Свети Николе. Андријана Тасева, ученик во средното општинско училиште Кочо Рацин Свети Николе, во износ од 1.000 денари за освоено трето место во средно образование на ликовен конкурс на тема Свети Никола, заштитник и патрон на градот Свети Николе. Сандра Петрова, ученик во основното општинско училиште Гоце Делчев Свети Николе, во износ од 3.000 денари за освоено прво место во основно образование на ликовен конкурс на тема Свети Никола, заштитник и патрон на градот Свети Николе. Андреја Ивановска, ученик во основното општинско училиште Даме Груев, село Ерџелија, во износ од 1.500 денари за освоено второ место во основно образование на ликовен конкурс на тема Свети Никола, заштитник и патрон на градот Свети Николе. Мерика Радаковска, ученик во основното општинско училиште Кирил и Методи Свети Николе, во износ од 1.000 денари за освоено трето место во основно образование на ликовен конкурс на тема Свети Никола, заштитник и патрон на градот Свети Николе. Маријан Зафиров, професор по физика во средното општинско училиште Кочо Рацин, му се доделува парична награда во износ од 10.000 денари за просветен работник на годината за учебната 2019-2020 година.